Речиси преполовена бројката на млади луѓе на возраст од 15 до 29 години во Источна Македонија. Статистичките податоци помеѓу двата пописи на Државниот завод за статистика покажуваат поразителни податоци. Во 11 општини во источниот регион за 44 проценти е намалена младата популација. Во 2002 имало вкупно 41 771 жител на возраст од 15 до 29 години, за разлика од 2021, кога во табелите за истата возраст се попишани 23 655 жители. Прва по негативниот демографски раст во регионот е Зрновци. Доказ за тоа е и што во оваа општина првото бебе во оваа година се роди дури пред неполна недела. Но не само во Зрновци, егзодус врз младите луѓе е направен и во останатите градови низ државата. Ова се должи на лошата ситуација, беспарицата, девалвирани државни вредности, па поради тоа младите се иселуваат и наместо во Македонија своите семејства ги создаваат низ светот. И двете деца ми се во странство. Ќерка ми е во Америка, веќе се по 15 години таму, син ми е у Дубај. А они се од таму. Семејства таму? Да, ќерка ми е мажена, имам си внукичка, синот планира. Они се од таму задоволни. И зетот и ќерката. И таму се родени вашите внуци, претпоставувам? Не се оште родени, се скорашни се. Планираат ли да се вратат? Нивно право, тоа не знам. Знаете ситуацијата каква е, шо е. Тоа се го направија политичарите, никој друг. Две деца имам, моментално се тука, работат, ама не знам натака. Јас требаше да се иселам. Статистичките податоци покажуваат дека Маврово и Ростуше се први по намалување на бројот на млади луѓе. Во оваа општина, бројот на млади за една декада е намален за дури 65,7 проценти. Единствено позитивен тренд во бројот на млади луѓе од 15 до 29 години е регистрирано во Арачиново и Студеничани. Во Арачиново бројот е зголемен за 2,1, а во Студеничани за 5 проценти.